се одбројува до одлуката на Брисел, дали земјава конечно ќе го добие долго очекуваниот старт на преговорите. Какви се реалните очекувања со оглед на турбулентните случувања во нашата земја изминативе месеци во оваа република? Разговараме со вице-премиерот задолжен за евроинтеграција, господинот Бујар Османи, и Симонида Кацарска, извршен директор на Институтот за европска политика. Добар ден. Добар ден. Господине Османи, вашите колеги пред неколку дена на родендинската торта наменета за вас напишаа заедно до звездите. Колку е Македонија далеку или блиску да го отпочне овој пат што треба да стигне до звездите? Јас мислам дека ги избројуваме последните 5 недели до историскиот ден, кога ќе го добиеме датумот за започнување на преговори. Јас сум сериозен оптимист овој пат. И тој оптимизам не се заснова само на моите желби и на желбите на граѓаните, туку врз основа на заслугите, врз основа на заслуги од тоа што го направивме, но и врз основа на сумирање на фактите од европскиот контекст. Мислам дека нема алтернатива на добивањето на датум, бидејќи на тој начин губи и Европската Унија, губи и Европската идеја, губи регионот, се разбира, губи и губи и државата. Така да, да сумирам, оптимист сум и мислам дека октомври ќе биде историски месец за државата. Катарска, редовно ги следите сите извештаи и сигнали кои што стигнуваат од Европската Унија. Последниот извеште, Македонија доби чисто досие за старт на преговорите. Меѓутоа, се случија многу, како што веќе најавив, турбулентни настани. Аферата Рекет, приведена е специјалната јавна обвинителка. Како сите овие настани очекувате да влијат врз одлуката на Брисел? Видете, ние во извештајот на Европската комисија во април, како што нотиравте, имавме навистина чисто досие и тоа истото беше до јуни, до аферата Рекет. Мислам дека не може да исклучиме сами по себе во моментот дека ова прашање ќе влијае на еден или на друг начин на отворањето на преговорите. Голем број од земите членки се скептични во однос на владењето на правото во голем дел од земите кои што пристапуваат. И ние бевме земјата која што најмногу направи во однос на ова прашање во извештајот на Европската комисија во април. Несомнено, ако споредиме со сите други земји од регионот, имавме најдобра оценка, меѓутоа сепак се очекува од земјите членки, пред се од оние кои што сакаат да видат досие на постигнување во владење на правото, дека ќе се оди барем во позитивна насока во однос на разрешување на ова прашање. Господине Османи, како ги убедувате европските партнери дека има овде политичка волја за правна држава? Од таму пораките ни беа дека очекуваат за Рекет да има темелна истрага и сите инволвирани да бидат опфатени со таа истрага. Значи, нашиот пристап е преку презентирање на солиден трек рекорд, односно на резултати. Не веќе старата шема на прикажување на добри закони, бидејќи се заситени сите од добри закони, туку од резултати. Во борбата против корупција и организиран криминал, мислам дека имаме солиден трак рекорд во последните години. Рекет, во неколку наврати кажувам, можеме као ова кризна состојба предизвикана од рекет да ја трансформираме многу лесно во можност за прикажување пред земјите членки дека имаме институции зрели за справување на тешки предизвици доколку пристапиме на случајот ефикасно, непристрасно и ефективно. Така да тоа што секогаш го велам, криминал и криминалци имало има и ќе има секогаш. Разликите меѓу државите ја прави дали имате институции да се справат со такви предизвици. Затоа некако и временски рекет ни се погоди да ни биде лакмус тест баш пред големата октомбриска одлука. Што покажа лакмус тесто, дека имаме ли институции? За сега се гледа дека има храбар пристап на институциите. Мислам дека и случајот со специјалниот обвинител, исправувањето на тој случај, меѓутоа и другите алки од тој зинџир, кој што е дел од рекет, кажува дека процесот сериозно и суштински се третира. Се разбира дека ќе треба да се заврши до крај, меѓутоа тоа не можеме да го ограничиме временски заради октомври. Но се разбира дека знаците кои што ги испраќаме до земите членки е дека сериозно се справуваме со ова. Има некој рок до кој што вела до тоа што треба да се очекуваат конкретни
резултати од ова изјава? Не, мислам дека и не е коректно такви тешки процеси да се ограничуваат временски, бидејќи таквите одлуки треба да се донесат во основа на факти, а не во основа на некакви временски ограничувања заради некакви политички очекувања. Мислам дека они ја следат одблиску целата работа. До сега впечатоците се дека државата храбро се справува со овој предизвик. Добро, во последниот извештај напоменавте и вие и Симонида дека земјава беше пофалена токму поради борбата со корупција од висок профил, но тоа се однесуваше на сите, нели, истраги кои што ги превзема специјалното јавно обвинителство. Договор сега немаме за специјалното јавно обвинителство. Ова ќе се одрази ли некако врз одлуката? Видете, мислам дека и ставот на Европската унија, но и став кој што ние го споделуваме во владата, е дека има две црвени линии во приказната. Едната црвена линија е дека мора да имаме институција која ќе се справи со корупција од високо ниво. И второ, не смее да остане предмет од СЈО кој што нема да добие разрешница судска, предсудска, во зависност од фактите. Мислам дека ако тие црвени линии ги почитуваме, све друго е простор на компромис, вклучувајќи ги кадровските прашања во обвинителството. Сега со новата ситуација, независно од толкувањата, пораката што можеме да ја праќаме до земјите членки е дека за сега не се загрозени предметите од СЈО и разговараме за дефинирање на контурите на новото обвинителство кое што ќе се справува со висока корупција за понатаму. Има уште простор, јас сметам дека има простор за договор, за договор и треба да го искористиме и овој притисок на времето. Се разбира дека не ни е нов бенчмарк. Меѓутоа има земји членки од типот на Холандија и Франција кои што се идентификуваат со потребата од донесување на овој закон. Иако формално не ни е поставен како бенчмарк. И мислам дека бидејќи овие ни се важни партнери, особено Франција и Холандија, ние не смееме да дозволиме октомври да не стигне без да имаме договор за закон. Така. Симонида, какви се вашите очекувања? Дали, еве, ако не се донесе законот за новото јавно обвинителство, еве, со вакво ветување дека сите судски истраги кои што ги презема СЈО ќе продолжат, може да ги убедиме европските партнери дека заслужуваме датум за преговор? Да, мислам дека ветувањето како такво нема да биде само по себе доволно, тие мора да видат на кој начин тоа ќе биде остварено. Како што спомна и вице-премиерот, земјите кои што посветуваат особено внимание на владење на правото, се токму оние земји кои што се клучни за донесување во оваа фаза за одлуката, за почеток на преговори, и мислам дека тие очекуваат да видат правно како ќе ги вградиме ние случаите на кои што ги води специјалното јавно обвинителство во нашиот систем. Ние не сме да заборавиме дека ова прашање нам ни стоеше над главите многу време. Значи, не е од вчера. Предходно и тој спомена дека не треба да даваме рокови. Видовме со специјалното обвинителство дека не е добро никогаш да давате таква форма на кратки рокови. Било дали беа тоа истрагите од 18 месеци или овој сега рок од 5 години. Прашањето на вградувањето на таа институција секогаш не стоеше. Ние дали се бавиме со него, може би малку задоцнето. Не знам да е може би малку задоцнето. Едноставно, тоа е прашање секогаш кога имате институција надвор од системот, е прашање како ќе ја вратите назад. Ние обвинителство за борба против организиран криминал имавме и тоа секогаш беше прашање како ќе се реши преклопувањето помеѓу овие две институции. Меѓутоа, во големата слика за земјите членки е потребно да докажеме дека овие случаи ние нема просто да ги затвориме и да кажеме тоа е тоа, не можеме да најдеме решение. Бидејќи сепак не смееме да заборавиме дека тоа беше еден од најголемите скандали, најголемите злоупотреби на моќ кои што постоја во оваа земја во однос на прислушкување. Добро, претпоставувам дека тие очекуваат и да има и некаква разрешница на овие случаи. Не само да... Тука се става во прашање оценката на Европската комисија од април, која што каже дека не имаме досие на постигнувања во однос на ова прашање. И мораме да го покажеме дека тоа досие на постигнувања е долгорочно, дека не било само привремено. Именуван е нов комесар за европроширувањето. Тоа е поранешниот министер за правда во владата на Виктор Урбан. Либералите има негодување за неговиот избор.
сте имале контакти со него, како очекувате да иде со работката? Значи, јас очекувам да имам контакти на наредните денови, бидејќи он формално и не е назначен, бидејќи треба парламентот да го потврди составот. Во секој случај, Унгарија е еден од најголемите поддржувачи на проширувањето и до сега тоа го има докажано во различни форми, меѓутоа сепак треба да се има предвид дека сите комесари се всушност извршители на една политика на новата Европска комисија. И не мислам дека индивидуалните решенија може да дадат динамика плюс или динамика помалку со нивната каризма, со нивните идеи и креативност, меѓутоа не сметам дека било кој може да измести од големата политика на Европската комисија во однос на проширувањето. А јас очекувам ке ги следи насоките, значи што ги доби од новата председател. Прво мислам дека и самиот представник од Унгарија, имајќи предвид дека Унгарија е најголемиот поддржувач на проширувањето, еден од најголемите во регионот, ќе има таква политика на поддржување, меѓутоа сметам дека и ќе ги следи политиките на новата председателка на комисијата, а според составот од тоа што го знаеме до сега, имаме комисија која што е пријателски настроена кон проширувањето. Така. Катарска на последниот самит имаше дилеми дали Македонија иде заедно со Албанија поради тогаш турбуленциите кои што беа во таа земја. Овој пат имали дилеми, одиме во пакет поединечно? Видите, јас цело постојано говорам дека тој пакет е ментален пакет. Значи, постојат одлуки на земите членки кои што се засебни за секоја земја. Несомнено во процесот на одлучување постои процес на преговори во кој што една земја може да на кој што е поважна Албанија ќе преговара во однос на тоа како ќе се постави себе си во однос на Македонија и обратно. Меѓутоа сепак мора да бидеме свесни дека она што ние го очекуваме сега е на пример за две недели одлуката во Бундестагот на 25 и 6 септември. Бундестагот ќе заседава засебно за двете земји. Така да ние тука како пакет не можеме да го гледаме од наша перспектива. Секако е добро за сите земји да одат напред и е добро да ги бидејќи постои процес на надпреварување помеѓу земјите кои што се покажат претходното проширување дека е добар. Ние несомнено дека пред рекет имавме исклучително подобри аргументи во одредена форма од Албанија со сета почит значи на процесот на ветинг кој што тие го спроведуваат. Меѓутоа сепак сега постојат прашања кои што може да се покренат за двете земји. Но сепак ќе повторам за регионот од регионална димензија подобро е да одат двете заедно. Да. Јас се согласувам прво најдобро решение, најдобар исход е двете земји да одат напред бидејќи ќе даде нова динамика на целиот процес во регионот. Но од друга страна станува сензитивно прашањето во смисла дали како ние ќе се поставиме кон тоа прашање. Бидејќи немаме влијание во тој процес, дали ќе не поделат или не. Само можеме да оставиме лош впечаток во односите со Албанија и затоа преферирам ние да не коментираме по однос на ова прашање, да не создадеме негативна динамика со Албанија, бидејќи одлуката е на земите членки. Ова е прашање кое што они треба да го решат. Бидејќи сепак процесот на евроинтеграцијата не е спринт, тоа е маратон во кој што ќе имаме потреба од поддршка со земите во регионот и да се поддржиме една со друга. И ако сега оставиме впечаток дека ние сакаме да одиме напред на сметка на некоја друга земја, може тоа да ни се врати како бумеранг. Затоа ние викаме најдобар исход се двете земји да оде напред, индивидуална просека за секоја од државите. Македонија, Северна Македонија нема оставено аргумент зошто да биде одбиена, меѓутоа процесот на декаплинг е прашање кое што земите членки го одлучуваат. А односите со Грција како ни се сега со новата грчка влада, си разменивте писма со вашиот колега и за Бугарија накратко сакам да ве прашам дека, колку е тоа сериозно станува сега прашањето дека, за мислам дека новата грчка влада сфаќа колку е важно Грција да продолжи да биде носител или водач на европската перспектива на регионот и себе изолацијата во овој процес повеќе наштетува на грчките интереси. Така да јас сметам дека и они веќе го имаат промовирано дека ЕУ интеграцијата на Северна Македонија всушност е и грчки интереси, тоа ќе го поддржат и во октомври. Истото е со Бугарија, независно од разликите кои што ги имаме во моментот во делот на имплементација на договорот, меѓутоа сметам дека е во интерес на земјите од регионот Република Северна Македонија да оди напред и тоа они го разбираат. Значи не може да се проблематизира Јас не очекувам дека може да има проблематизирање во смисла на билатералните односи, но не и во смисла на влијание на одлуката. Добро, вице-премиерот оптимист за одлуката во октомври, но еве и под услов Македонија да го добие датумот за почеток на преговори.
Предземјава има во многу области потреба од многу реформи. Кои се клучни, од каде што треба да се тргне? Партизираната администрација, секторот за животна средина? Видете, ние, навраќајќи се и на вашето прашање во однос на Албанија, мора да бидеме свесни дека имаме почнато со овие процеси многу порано од сите останати земји и сме усогласени многу повеќе со политиките на ЕУ. Октомври не е крај. Октомври, за жал, е само почеток во однос на тоа како се развиваше политиката на ЕУ во изминатите години. Ние можеме да се обидеме да ја забрзаме динамиката, меѓутоа тоа ќе зависи од нас. Мислам дека примарно за да може да ја забрзаме таа динамика е мобилизација на јавната администрација, подигнување на мерит системот во јавната администрација, бидејќи со квалификувана јавна администрација ќе можете да решите проблеми во многу области. Повеќе од овие што ги наведовте, дали тоа ќе биде животната средина. Она што не очекува на почетокот е секако владењето на правото, со кое што ќе започнат преговорите, меѓутоа наш предизвик ќе биде да се фокусираме на сите други области паралелно, а затоа ни треба способна јавна администрација. Јас мислам дека треба да се фокусираме во наредниот период на ветингот во сите области на општественото живење, особено во центрите на МОК, тоа се политичарите, обвинителите, судиите, бидејќи сметаме дека тоа е најсуштински начин. Не се разбира копирање на албанскиот модел, меѓутоа преку проверка и законот кој што сме го предложиле во собрание, сметаме дека значително ќе влијаеме во реформскиот процес. Добро, господине Османи, господја Кацарска, ви благодарам што бевте дел од Република. Почитувани гледачи, гледавте Република на тема дали Македонија може да очекува во октомври позитивна одлука од Брисел.